можеш да изгубиш половина од твоите трейдови и сепак да излезеш со сериозен профит на крајот од месецот. Почетниците живеат во илузија дека мора да имаат win rate од 90 или 100%, односно дека секој еден трейд мора да им биде профитабилен. И кога ќе изгубат еден или два трейда, ги фаќа паника, си го расипуваат денот и почнуваат да мислат дека берзата е наместена. Ама реалноста е сосема различна. На берзата победува оној што ја разбира основната математика. Тука сѐ се сведува на односот помеѓу ризикот и профитот, односно risk to reward ratio. Замисли го ова. На секој трейд поставуваш план каде што ризикуваш 10 долари за да заработиш 30 долари. Правиш 10 трейдови во текот на еден месец. Во дури шест од нив грешиш и губиш по 10 долари. Тоа се вкупно минус 60. Во само четири трейдови си во право и заработуваш по 30 долари. И тоа се вкупно плус 120 долари. И кој е крајниот резултат? Иако си имал win rate од скромни 40%, ти на крајот од месецот си во чист профит од плус 60 долари. Не мораш да бидеш видовит, ниту пак да победуваш секој ден. Остави го сопственото его на страна, бидејќи целта на берзата не е да бидеш во право. Целта е да бидеш профитабилен. Колку мислиш дека ти е моменталниот win rate кога тргуваш? Напиши ми во коментар и се гледаме во следната епизода.